Ит на оставка на подпредседателот на СДСМ и директор на Фондот за иновации Коста Петров побара денеска портпаролот на ВМРО ДПМН Димче Арсовски, откако во синокешното издание на Анализа 24 го обвини Петров дека сторил кривично дело затоа што спротивно на законот склучил договор од 160.000 евра и плаќал реклами со буџетски пари на граѓаните на медиуми. Токму владата на СДСМ го смени законот 102 од законот за АВМУ, со што државните институции, сите оние кои што користат буџетски средства, да не смеат по ниједен основ да се рекламираат во медиумите. Веднаш пова реагира од Фондот за иновации со деманд за изнесените обвинувања. Според фондот, досега од 160.000 евра колку што чини рамковната спогодба, биле исплатени околу 23.000 евра врз основа на сите поединечно склучени договори со две маркетинг агенции. Не се работи за вредност која е паушална и која се исплаќа кон економските оператори континуирано, туку плаќањето се врши врз основа на извршените услуги од страна на економскиот оператор по целосна реализација на склучениот договор за поединечна набавка. Целта на спроведување на оваа набавка е презентација на резултатите од работењето на фондот, а со цел отчетност и транспарентност пред јавноста. Обвинувањата и барањето оставка од директорот на Фондот за иновации Коста Петров доаѓа откако во синокешното издание на Анализа на телевизија 24 Петров му се извини на Арсовски ако извршил било какво кривично дело. Дали сте свесен дека со ова што сте направиле кривично дело? Во ред, ако сум направил кривично дело, извини. Од ВМРО ДПМН е најавија дека до крајот на неделава ќе поднесат кривична пријава против Петров за како што рече портпаролот Арсовски извршен кривичен престап.